Обштините од Пијаничко-Малешевски од регион заеднички ќе развиваат рурален туризам и ќе се фокусираат кон брендирање и промоција на собствените потенцијали. Тука имаме пред се природни убавини кои што како атракции се интересни, меѓутоа друга специфика која што ни е особен, да речеме особен белек на регионот, исто така и локалната храна, односно гастрономските специјалитети кои што ги имаме. Малешевското јагне, компирот, сирењето, сето тоа представува еден бренд во регионот, туристички бренд, кој што има голем потенцијал за развој на туризмот во регионот и во Македонија. Ние многу вложуваме во туризмот во општина Пехчево. Не случајно изградивме и туристичко информативен центар за да имаат можност сите туристи кои ќе дојдат дали во државата или од странство да можат да се запознаат на едно место со природните богатства со кои располага нашата општина Пехчево. Општина Берово, како и секој пат досега, особено дава поттик на развојот на туризмот, особено на агротуризмот, бидејќи сме една од туристичките дестинации која многу значи за развојот на општината и во која силно полагаме надеж во следниот период.